Граѓаните уште од 7 часот утрово, мирно и достоинствено, почнаа да излегуваат на гласачките места за да го остварат своето право на глас на овие девети по ред парламентарни избори. Очекуваат целиот процес да помине во фер и демократска атмосфера, а политичарите што ќе ја добијат довербата од граѓаните, веќе од утре да работат за подобар живот на сите. Очекувам да помине се мирно и како што треба и да победи волјата на народот и се надевам дека ќе се почитува после тоа. Да има мир, да има просперитет државата и да нема вакви, како до сега, кризи. Па да биде добро и мирно. Те тоа е, кој е подобар, нека победи. Редовно гласамо, да биде само фер и убаво да биде. Кој ќе победи, нека победи. Сакаме да биде чисто гласањето, да нема проблеми, да нема шпекулации, да е све чисто, тоа е најважното. Народот да биде напред. Да нема инциденти, да поминат мирно и искрено изборите. Гласавме по сопствено убедување и сега ќе си одиме дома. Гласачките материјали беа на време и целосно доставени на сите избирачки места ширум земјава. Од избирачките органи уверуваат дека се поминало во најдобар ред. А поточно во 6 часот утринава избирачкиот одбор на ова гласачко место 2158 беше на лице место, ја провери просторијата каде што се чуваа материјалите, се беше во ред, се подготвивме и точно во 7 часот започна изборниот процес на избирачко место. Со сите избирачки одбори и кажано ни е дека е се отворено. Према тоа, се е во ред. Беа присутни повеќе набљудувачи од ОПСЕ, од други странски организации за време на отворањето. Ги интересираа во главно тие процедури. Се отворала од 7, немаше никакви проблеми. По затворањето на гласачките места во 19 часот, се очекува пребројувањето на гласовите да трае неколку часа и веќе вечерва да се знаат прелиминарните резултати од овие избори.